Беше крај на јуни 2008 година кога за тогашната Еден телевизија известив дека Кичевскиот серијски убиец е донесен во затворот во Тетов. Е сега се сеќавате сите на случајот со новинарот Владо Таневски. Спорно во тој момент беше што тогаш тој беше само осомничен за убиствата во Гостивар. Значи, немаше ниту обвинение, ниту пак беше осуден за да биде оквалификуван како серијски убиец. Грешката што тогаш ја направив е што не ја почитував пресумпцијата на невиност во тој случај. Единствена институција во тој период која што излезе со таа квалификација беше полицијата и најверојатно по инерција новинарите почнаа на тој начин да ги користат тие фрази. Некој одеа и чекор понатаму па го квалификуваа како монструм. Поврзано со овој случај би го споменала и самото самоубиство. За самоубиства новинарите не треба да известуваат. Меѓутоа, ние тогаш ги објаснувавме дури и деталите како е извршено тоа самоубиство. Постоеше некаков јавен интерес, односно имаше дилема дали воопшто станува збор за самоубиство во тој случај. Еве и после 12 години дилемата останува.